Најголем проблем е откупот. Со ефтини цени и зимата. Како да ти кажам, тоа денеска ако 60, утре е 50. Одма намалят по 10 динара секој ден. И сега малку качија, поготово со тие подобри цреши. За некој ден ќе се намалят цената одма. Нема стабилна цена. Треба ли некој откупен дистрибутивен центар? Треба, како не треба? Треба да има да се откупуваат откупците од таму, од кај што треба. И да збират среќа едно. Да кажеме денеска 50 динара збират и 50 остана до крај. А они секој ден по 10 динара намалуваат. Што е потребно? Потребно е да направиме поголеми плантажи, нови сорти да направиме и така, да ја одгледуваме попрофесионално, сите да ја исто заштитуваме заеднички, согласност да имаме и така да имаме добро производство. Цените како се? Па цените се варираат разни. Немаме откуп на стабилен откуп, да имаме магазини да ни откупуваат, така идат приватни лица и кој как се снајдеме, иначе цените се слаби за црешта, слаба таа цена. За да работиш црешта, треба да имаш прво волја. Треба да имаме некои привилегии за откуп на црешта. За да има стандарден, да имаш волја да произведуваш. Една година има вода, друга година нема вода. Значи, кога ќе почнеш да го наводнуваш, треба да го наводнуваш. Кога нема вода, се суша. И најпроблем ни е откупниот пункт. Идат откупниот пункт, денеска 50, утре е 10, други ден е 100. И не знаеме ние што да правиме. И немат волја, остават и бегат. Ако има сигурен откуп, ќе се зголемат ли површините? 100 по 100. 100 по 100 ќе се зголемат. Ако знаеш што има откуп, на пример, 50 денари, ќе си береш, ќе си носиш на откупниот пункт, нема да имаш проблем. А така идеш таму, он ти вика 30, ти викаш 30, кара се, проблема се стварат се и готово. 5 декари имаме, да. Со цреша посадено. Добро е, супер е. Има таа година добар род има. Од лани немаше, измрзна, ама таа година супер. Само работа треба. Работа и третирана, да се третира црешта, да се става ѓубре, да се прска и други работи, така што треба. Она што сака нението, треба да го дадеш. Цената 200 динари ние са ги им тераме, мислам, не е многу. Ако имаме редовен откуп, сигурен откуп, сметате ли дека може да се зголемат површините? Може, може. Имаме ние големи површини, само нема откуп. Слаб откуп имаме. Тука во село Велјус. Слаб откуп. Слабо се плаќа, сакам да кажам. Слабо се плаќа.